Лебот сигурно се движи кон нови повисоки цени кои можат да бидат и за 10% поголеми од сегашните. Пекарите се соочуваат со огромно високи сметки кои им ја креваат цената на крајните производи, велат од мелничко-пекарската индустрија. Владата вети дека ќе најде решение за мелничко-пекарската индустрија и најверојатно и другите прехранбени индустрии за широка потрошувачка, дека ќе на изнаден начин да ги стави во некој регулиран пазар на електрична енергија со пониска цена на струја, така што значи ќе се задржи нивото на цените до исполнување на тарифа. Иако поевтина тарифа во овој сектор досега требаше да има, до овој момент владата за пекарите тоа не го овозможи, што сигурно води кон нов удар на граѓанскиот стандард. Ние не можеме да издржиме, значи решени и нерешени, цената на електричната енергија многу голема, ако не го напретува владата, ние тоа неминовно дека ќе се смрати. За граѓаните, нови цени за лебот не се изненадување. Ние јас не очекуваме, ако решат, те, ќе трпеме така, ќе земеме еден леп и цел ден ќе јадеме. Пет души шет со еден леп ќе јадеме. Па се зголебува, што знам, во цел свет се скапо поскапо, очекуваме ше. Секој ден викат скапо. Е, па добро, мора да се скрати на нешто, не мора банани да јадеме и кашкавали тоа. Се, што е право, право. Треба, би требало да се намали на лебот, а лебот е секојдневно што се купува и користи, а другите производи може да се намали малку од сирење, кашкавал, од тие може, а леп е секојдневно што се купува. Во меѓувреме, владата заречи си 5 милиони евра набавува пченица од увоз за државни резерви со цел да обезбеди брашно, за што во неколку фирми договорите се веќе склучени.